Дали селектираш отпад? Сега, да, во кеси. Кеса да не ја фрлам, нормално. Дали ги знаеш вендинг машините на Пакума? Веро 2. Кажете ми, дали ги знаете боите на контејнерите? Јас знам. Знаеш за кој отпад се? Зелена. Како се? Жолта, плава и зелена. Е, знаеш за кој отпад се? Плава е за хартија, зелена е за стакло и жолта е за пластичка. Селектирам отпад, да, значи пластика, нели, стакло и хартија се фрлаат во различни канти, како што знаеме, зелената е за стакло, жолтата е за пластика и плавата е за хартија. Дома селектираме, у друга кеса ги собираме и ги оставаме во контејнер за некој ги собере полесно. Ги оставате во контејнер? На некој начин селектираме, да. А шо им правиш на шишињата? Па не, шишињата, пластиката е рециклирана, ама не знам кај, у кеси ги ставаме. Сината е за хартија, сината е за Па на различни канти што се поставени надвор. Плавиот? Хартија. Зелениот? Стакло, стакло. И жолтиот? Пластика. Пластика. Ги знаме, зелени, сини има сини, жолти. Жолти, да. Па стакло у сини, у зелени е стакло, пластика у жути. Да. Е, другото не знам. И останува уште хартија во плави. Не рециклирате хартија? Хартија не, друго рециклирам. Ги знам жолта, зелена и не ја знам третата. Жолта, зелена и плава. И плава, да. Жолтата за пластика. Да. А, сината за стакло, зелената за стакло. И плавата? Плавата, не. За хартија. Доколку ви се допаѓа анкетава, заследете го екоинфлуенсерот Кристијан Ѓоргиев, тоест мене, и нашите пријатели Пакомак и Нула отпад.